Почитувани гледачи, добродојдовте во уште едно издание на емисијата Лице и дела. Денеска на наше големо задоволство ќе ви го представам нашиот гостин кој ни доаѓа дури од Америка, господинот Пеце Даскало. Добре ни дојдовте, господине. Добро, добро. Како се чувствувате да бидете дел од нашата емисија? Па добро е, малку попат напонали, добро. Така, така. Како што напоменав, ни доаѓате дури од Америка. Да, Флорида, речено. Кога дојдовте во Македонија? Во мај месец идаме секоја година. И крајот на новембар си заминувам пак на топло. Како е да се биде назад во татковината? Па, види, татковината не може никој да е за мене, тоа е факт. Така. Меѓутоа, јас сум навикнат на промени. Промените мене ме одржуваат, така да секоја промена е добра. Пример, од Скопје да поиш до Титул, веле промена е, па не да поиш до Америка и така натаму. Така. Што беше одлично да заминете да живеете во Америка? Тоа е одлично, јас не, право не појдов за пример за финанси, пример за пари или нешто друго. Бев добро ситуиран и овде во Македонија. Така. Меѓутоа имам двајца синови, Даме и Данијел, тие кои завршија основно одделение и сака да учат таму. Ја одев неколку пати како туриста со жена ми во Америка и сега ти изразија желба да појдеме како туристи. Појдеме како туристи, меѓутоа и бенди се Америка и останане таму. Тоа беше сето. Тоа беше... А не со некоја никаква намера. Никаква намера. Меѓутоа ви се допадна, останавте да, и како така, поддршка на вашите синови. Да, и тоа е тоа. Така. Воедно сте и голем шоумен и естраден уметник. Ќе ни кажете ли нешто повеќе за тоа? Па види, не сум естраден уметник, сум шоумен, може да спомниш, бидејќи јас не сум професионален пејач. Така. Аматерски се поем за своја душа. Але имам и снимано доста песни и по свадби, и по... Така. Мислам се сум занимавал со тоа, али не професионално. Тоа е повеќе како хоби. Да, како хоби. Да. Меѓутоа ве исполнува и... Да, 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 да. Да. Па, мислам, мојата мајка била... беше у ствари, сега покојна. Имаше многу добар глас. Мојата така. Тетка исто живе во Флорида и таа одлични глас има. И така фамилиарно. Имам двајца брајча, еден близнак, еден помал брат. И ти е добро, па е и така, тоа е тоа. Значи фамилиарно, фамилиарно ви е тоа. Да, така рече. Имате и песна? Да, имам неколку песни, да, имам 7-8 песни. Песни, така. И исто една е повеќе што се врти, се вика Свадба нашинска. Така, ќе ни кажете ли нешто повеќе? Да, таа песна... имам еден пријател од Чикаго, и тој многу мерак имаше, имаше тој 3-4 деца, не знам како, без спремни за мажење женење. И како сите македонци, независно дали се во Диаспора или во Македонија, сака да се мажа или жена за своји, да речем, за своји националности, да. Своји народности, да, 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 да. Македонец, македонец и така. И не мора да значи дека како со мажа и ожени со мексиканка или портуриканка, дека нема да биде добар брак, може и обрато, да земи наш, па да биде лошо. Така, да. Да. Меѓутоа, мерако на македонците е да биде со наша. И затоа песна да се вика Свадба нашинска и таму кој на крајот ја пуштите на емисијата, ќе видат луѓето што се работи. Ќе ја слушнате нашите гледачи таа песна. Така, кажете ми, вие ги пишувате текстовите на тие песни што се изведени? Не, општо текстовите ми ги пишува Ѓорѓи Калајџиев од Струмица. Така. А Свадба нашинска ја направи, мислам, аранжман и музика Дејан Момировски. Така. А другите песни ги прави, ги пишува Калајџиев, исто, а ги снимаме во Прилеп кај Славко Pro Sound, има добро студио. Така. И тој ги прави аранжманите и музиката, да. Така, вие само ги изведувате. Да, да. Вие да. Сте изведувач, да. Така. Кажете ми, која е разликата на животот во Америка и животот во Македонија? Тие направите некоја споредба? Многу голема е разликата. Да ни кажете? Со зборови да опишиш, не можеш. Меѓутоа, накратко, културата во Македонија и културата во Америка, општо културите во светот се скоро исти. Како пример, можам да ви кажам дека еден македонец само што ќе влези во авион и да тргне за Америка е културен. Така. Цело време е таму културен. Севрајчан не е културен во Македонија. Овде ќе фрла книги, расто таму не фрла. Што значи? Значи не се работи, него се работи до ригорозни големи казни. Така. Во Америка не, тоа не може да се деси. Затоа што во Америка има некаде околу 340 народности. Имаш многу, многу поопасни и полоши луѓе, ама тој закон што има во Америка, ако ти фрлиш овде ки пример, или ако те казни некој, па фаќаш пријател, па нема да платиш казна, така, а во Америка така. Тоа не може да се деси. Значи, не се работи за култура,
Никога шрално не слушам на телевизија, културните не се културни, нема врска. Така. Факт е, ригорозни, тешки казни. И Америка од тоа се одржува. Така, се согласувам со сема. Мислам, и на секаде е така. Кајде отидат, се однесуваат да, многу да, не, по... Да, јас сум бил и Сингапур, и Дубај, и цел свет. Немам војдено уште во свето, само уште Индија и Кина. За Кина требаше за короната да одиме, се деше тоа што се деше. Така. А и нас скоро цел свет земиш, од Хавај, народу тоа. Ти не раскажете ли нешто повеќе за вашите патувања? Вие сте... Да, има, види, има неколку работи. Пример, пред две години бев во Токио. Така. И пред да замениш на некаде, треба, нели сега имаш информација на интернет да видиш кое е, што е, како е. Да. Меѓутоа, тоа што ќе го прочитеш на интернет, никогаш не можеш да го доживиш како ќе подиш на лице место. Да. Јапонците до сега се нешто невероватна работа, што видел. Тие таму еден јапонец запознав, онака во ресторан, и прашуваш од кај си, дошла шетан исто, да. Учен човек, и вика, вие таму во Балкан, вика, работите за да живеете, а ние овде во Јапон вика живееме за да работиме. Значи разликата е плюс забележа во Јапон да речеме не можеш да видиш човек со работничка лична низ центарот на градот Врови. Дали е механичар, дали е градежник, тој мора да биде примерно облечен со машина, со акта што па после таму на работа нека си носи. Така. Тоа го примети. Плюс исто пред 4 години бев во Коста Рика, што значи за македонци колку нема по светот лепше. Да. Бем не во мислам дека главниот град се викаше Сент Џозеф, мислам. Сум сигурен. Ама така се викаше Тинам и сега седиме во ресторан излегува не во паркот од хотелот и вика некој даскал, даскал, Коста Рика. Жена ми се вика Ирена и викам Ирена, ми вика, што е ова? Вика не е да во Коста Рика. И стварно го наведам драги сега во Германија. Еве што овде како што е таму историја долга, знаеш, така да беше муабето дека не има... и да ме сечине да појдешем, јас мислам дека не најдеш. Така, така. Македонци да ги има стварно не сакаме. Меѓутоа, малко е жално што има многу се селуваат од Македонија. Што мислите дека е причината? Посебно младите? Јас... Пример, вие не сте имале... Ја ги посматрам доста работите примери. И можам да ви кажам автоматски одма 99% сигурно зашто не е напуштаа Македонија. Така. Финансиски Македонија може да бидеш одличен. Ако работиш, нема проблем. Ако земиш овде природно прилет, ја нешто го да градам, кој ќе работам, тешко да најдеш мајстор. Так. Значи, мајсторите се скоро 100 евра дневница во Македонија, просек. Меѓутоа, младите немногу бега од правда, од школство, правосудство и медицина. Значи, тоа ни е нас катастрофа. Да. Правосудството, па гледате сами. Че да го слободиле ове, другија да го слободиле камче, другија да ми јалко го слободиле, не знам кој, не знам како, не зависно да. Кој. И имам приметено, поготово на судовите, ама тотално неправда. Тотално неправда. Од да. Невиновен, виновен. Мислам, така. Најмногу младите се исилуваат тоа. И плюс има сега визија голема преку интернет, гледа кој, како, што и како, така. Значи така. Не е за финанси да знаете. А највеќе тврдат дека причина се всушност и финансиите за иселувањето, дека се недоволно платени, дека... Во ред, ама во Америка јас сретнав и во Нью Йорк, имам синовите живе во Нью Джерси, во Нью Йорк, јас сретнав многу ситуирани луѓе што дојдам во Америка. Значи, да. Не мора да значи тоа. Јас знам деца од доктори, од директори, ги знам јас. Така, така. И прв пат, кој ќе дојде работа кај син ми градежништво, така. И после тоа успева. Па, секако. Секако мора да се избориме за тоа што го сакаме и за тоа што сакаме да бидеме. Една работа е многу битна, пример, за Америка, за Америка и Македонија. Ако вие, пример, да речеме, сте способна за некоја специјална вина, така. Во Америка, ќе, овде ќе ќе викне черка му или син му или некој друг, така. Или пријател, иако не знај. А во Америка тоа, ако те гледа дека си продуктивен, само можеш да одиш горе, а не долу. Меѓутоа, тоа тука не е случај. Не дека секогаш ги потикнуваат младите. Небитно дали младите или луѓе во подминати години кои сакаат да се унапредат, да, немаат подршка. Па тоа е тоа што викам, подршка. Во Америка некогаш нема да се деси таткото да се јави кај директорот, па да му речи земи го си никогаш. Тој сам си успева. Така. И тие го гледа што се околу, мислам, надлежните, дали е добар и тој само да и направи. Да, меѓутоа сум јас и сведок на некои кои што немаат, еве да ги наричаме врски на секаде, па не можат да одат напред. Еве во медицината и во и мислам и правниците и економистите или било која струка да е.
Pa to je to, imaš primjer lekari, da više neće mi doktor, završi su super ocena, će na nekoj... Međutom ne može da pojde na specijalizacija. Da, ne može, zato što nema vrske. Nema... Tako. To je, pa tuka je ona što kaže od svega, zašto se seluva. Ne samo za financije, verujem. A im, bez razlika na to što se iseljenici, primjer, od koga će otidat u Germanija ili Amerika, oni imaju prednost u tije državi kada što će otidat, za razliku od tuka. Ima prednost zato što se... Kako vi se čustvujete na početok od koga otidovte u Amerika? Pa vidi, sve kod početok je... Težok. Težok, ne možete da kažem deka. Prvo rabotev, ja sam isto rabotev kako autoelektričar u Amerika, 4 godine rabotev tamo. Tako. Poslije to je otvorio, moj tjede sam porasna već, otvorio nivni firme, poravotimo malko kajni hriza, pa i ja otim da vas po kasni godini i poslije otim da mu penzija i tako da ne mnogo ravoti, poveće napred nazad, ošetanje nego pominane, nego zato što vikam pola godina sne ovde, pola godina sne u Amerika, 20 godini to. Tako, i sve koja godina... Sve koje godine je to, da. Вие сте голем пријател со нашиот господин Джордж. Ќе ни кажете ли нешто повеќе за вашето пријателство? Да, и тој исто така живее во Америка. Да. Джордж јас го знаев од поранок како личност, меѓутоа се запознавме во Флорида, бидејќи седи недалеко од мене. Така. Јас сум близу Мајами, тој е близу Дајтона тука, кај што му е фабриката. И уште на прво запознавање печаток ми остана. Прв му обет што беше Македонија да ја направиме цела. Прво тоа беше. Нема разговор да не спомниме, односно тој да не спомни поготово дека ќе си го земеме егејски одел, ќе го земеме пелински одел. Најголемата работа му е на Джордж, ви како треба и фабриката ќе ја продам, само да се врати на Македонија. Значи тој е голем љубимец на тоа да се деси, да голема Македонија да биде, мислам нашата не голема Македонија од друг смисол. Така. Тој е доста голем дарител, многу помагач. Јас знам на многу деца што му помогнал за студии, за школство, за градинки, за општо наши вработени многу за дева му помагал во и парично и на работа и така значи за збор, не имам такви лош збор да речам. Во Прилеп отвори уствари купи фабрики што Прилеп Сонце, хотел или па купи за да се запошта. Тој беше буквално во загуба во тоа. Така. И ден денеска. Потроше 20 милиони долари може фазла. Да запости луѓе македонци. Да. Меѓутоа ете државата наша го из тоа него го искористи во негативна смисла. Него него цена тоа што некој сака да го не, направи. Не, стварно сакаш да поможе. И после му вабето оние чаршински вака тој направо таму на Морска. Ја го знам точно. Која беше целта на мислам на таа работа? Треба младите да се вработуваат кај нас и да имаат некоја поддршка, некоја. Види, најголемо нешто јас имам приметено, да и треба добар татко на државата. Вие ако везете во некоја куќа, ако нема добар татко, ќе видите растурени кревети, нечешти клозети, растурена храна по земји, неизбришана маса. Тоа е татко од родител. Исто е државата. Така. Ако нема добар татко, ја приметувам во Македонија, пример, се улеголи во установи. Да. На Сабајле уште се улеголи во кај луѓе, мислам, не е битно каде, поготово што работа овие во државна институција, да. Кога зема телефонот, звони, одма работи за бизнес и за тендери. Еден не спомнува за државата. Така не може држава да. Мислам, тоа е факт. Факт, како што кажавте, во едно семејство и сепак треба да има некој столб и некој раководител за да тече работата. Исто е државата. Исто, се согласувам. Нема родител, нема татко, нема држава. Доколку немаме квалитетен раководител или некој што ќе ја води правилно државата. Да, не. Или овде се... имате менеджер, сигурно, така? Така, да. Ако тоа е лошо, не може и вие да... Не може никој да функционира без да. Него. Исто. Како што еве класовите во средно, во основно, не може да функционираат без класен раководител. Да, е, па исто. Исто. А види, се е изменато. Пример, ти не си, млада си, земи вака пример, во школство, да речеме, кога учев јас, да речеме, прво, ниеко ќе влезеше у наставник, остануване му, ја не добар ден. Так. Сега негов ферма, негово наставник, тие се врта другата страна. Нема никакво... А што значи тоа? Ни култура, ни воспитание. Не, во секој смисел пропаѓаме долу, не знам како. Независно партијски, не зборам партијски. Овие 30 години се оди надолу, наместо нагоре надолу. Oh.
Na svadba moja daleko tuđa tujina, tegi ka nam da mi dojda site našinci. Na svadba moja daleko tuđa tujina. Yeah.
stvari davam, da te vidam, da ti prozboram. Sada znaješ, ljubov moja, deka umiram. Pokraj tolku ženi, bez tebe sum sam. Ivo si te tažnih pesmi, te prepoznavam. Кажете ми некои анекдоти од Америка. Имам информација дека близу до вас живе господин Трамп. Да, Трамп е на 5 километри, пример Вест Палм Бич. Тој живе во Палм Бич, Вест Палм Бич, па Лейк Ворд сум јас во местото. И на секое поменување кога одиме за во град, да речеме тоа, да. Сити што викаме тие центар, центар сити, и вровиме тука пред него, а ако беше преседник, имаш повеќе обезбедување, али пак вроме нас сега послабо има. И едно интересно беше кога ставија првпат преседник, приметувам дека авионот лета него, оној само негово лета, што е Трамп што пишува да. Горе. Доналд Трамп, а после 6 месеци кога го забранија, врвеше тој е државниот, што е United States таму во Америка. И тој ако ја мислам дека тој беше немаше тоа има и во Украина. Така. Во Украина војна, затоа тој беше и смируваше. Немаше ни една војна додека беше тој. Да. Не сакам да критикувам сега јас овие републиканците и други. Меѓутоа републиканците секогаш се подобри во него демократите. И сега Бајден, мислам не за политика, не е одо многу, меѓутоа не го поставија дека овде некој друг, тоа е значи како е фигура, како фигура. А Трамп му прети на сите кога ќе биде преседник, му правеше проблеми и затоа е го. Така. Ја мислам дека и та короната измислија за тур на него. Така се зборуваше во Америка. Па короната до некој степен не и мислам она е и вештачки пуштена да, и направена е. Со која цел, како, зашто, не сум уште така, никој, мислам дека не е сигурен така. Така. Точно, не знам. Така. Главно како човек и му сега ќе се кандидира пак, па да видиме што би. Така, Барак. Исто и Ѓорче поддржувач на Трамп. Да. Така, сега Барак Обама во мислам во заборав оди не, полека Барак полека. Обама беше два, мислам два пати беше. И јас мислам дека да, два мандата, два пати така по, така. По пет, така мислам дека да ти е по пет години. Просто како и Кајнас. Исто. Два пати по пет 10, да не може повеќе од 10. Така, да ни раскажете уште некоја анекдота од сите ваши патувања на светот. Ами види, што ви оставило најдеќе? Повеќето има многу интересни работи. Сега малку тука англиски зборчиња не има, знаеш, кога не ги знае фиќе јас прво време. И жена ми зборуваше англиски одлично, од уште така. Као заврши школу англиско. Mm-hmm. Оде, поеден прв пат кога за Америка. И она стендбај, знаеш, е, имаш ако имаш слободно место, ќе те легуваме внатре во авион. Влеговна и сега викат, мора да бидите на различни седишта со жена. Како си викам сега, ја не знам англиски, како ќе разбера. И сега нам не, внатре дојде една пријателка, ја гледам руски зборува, русинка. Ма нешто матка на руски и македонски, меѓутоа не и дојде свер 10 да и понуди не зе, на англиски нешто и слушна дека ја не знам ништо понудува. Ти не знам ништо англиски. И таа вика виски. А ја во животот виски ретко пијам, и нема, а друго не знам. И викам, ја виски. А што да така, така. Меѓу време, не зи донесе мраз, а мене не. А ја не знам како се викам мраз. А бе мне во Анталија, паму кале во времето, и жена ми знам, велеше айс крим за сладолет. И знам да. Се, вика, айс е вероватно е мраз. Мраз. И вакај, прам не кам, ни ли оде, сорак. Викам, айс крим, но крим. И таа ме разбрана. Битно е да се снајдеме. Да, битно е да се снајдеме. После тоа некој време, поминаше 7 месеци, уште не да веќе ви кажа, на пријателка ми вика, ќе дојди мажот ми да појдете во супермаркет, не знае англиски ништо, и звони на звонче, и жена ми се вика Ирена, тука е пецот, тука е. На мажот ми да го однеси во маркет да купа нешто, и жена ми вика, се крсти вака, тој да го однеси, не знае ништо. Ама ми кажа, појче знае од мажот. Добро.
Otidio na supermarket i ja se ga kako da se pokažem, sramota je, da. Baraza vangli. I mu kam, dobro, što sakaš mu nam, kiri se li, što sakaš? Kokoška. Ok, chicken, ne znam, a i prvog je mešao kitchen i chicken, da isti, kujna i kokoška. Tako, chicken pogodiv i ova, daj ona, daj bir, mir, vajn, no, sve završeno, ja da mi rekao, ale žena mi reče, da najde me od Podravka tije 5 litre šopeja, bi ka supa od petel. Lele, majko, petel, ne znam kako se rekao se. Se go znam, deka je rušter, to već ne go znaš. Tako. Kako da i kažem nova, deka, rušter, deka mi treba supa. Supa znam, sup, vore tamo, od kokoška. Ama, da, od petel. I rekam, excuse me, dojde ta, rekam, I need soup, not chicken. I need for husband that chicken. O, oh, ok, okay. Mi tekne deka mažo od da. Кошката. Ми ово, снаудливост е најважно, дефинитивно, да, за да се снајдеш. Не, да, немам проблем со тоа, со снаудливост, да нека никаква. Од дете сум бил така, мислам. Така. Се снаваш да сум отворил приватно, јас отворив на 18 години, приватно, на цел живот. Така да немало проблем никаков. Исто и децата мои се таму добро ситуирани. Така, да. Едни има градежина фирма, други работи со компјутери, со лаптопи, телефони, така. Така, така. Но, јас сум се пак завал. И првите години за човек некој не може да рече дека одлично. Па, фал. Мора да има проблеми со јазик, со работа. Така, работа, така, со... додека да се прилагоди на самиот начин на живење. Главно, ако сакаш да успеваш, едини успех што можеш за рекордно време да направиш во Америка. Ја бев и Австралија гледав, бев и многу држави, меѓутоа, Америка е Америка за напозам да продумам. Многу, многу ми не одат и во Германија од... И што и Германија, не знам дека не, и германци така, има во... Младиве најчесто ја избираат, са може би ради тоа што е најпристапна, меѓутоа и најпоблиску за разлика од Америка. Па види што е работата, во Америка е вика нели free country, слободна држава. Така. Има многу народности, таа е значи. Да. Мешане, Германија има во Америка да кој ќе дојде човек на да нема толку како ти га, ругорозни мерки да го изврка одна. Може да работи, може така. На црно да појде. Дотака во другите држави, поготово Германија, не може многу да. Не мора може, да има така. Вака, мора да има ваков документ, мора таков и. Заради тоа во Америка не е најдобра. Така, кога се работи за секојдневниот живот, каков е начинот таму? Дали има како кај нас тоа, иди ми, дојди ми на гости? Каков ами, е... Ами, види сега, да, или има, пак... има, има, нема разлика во тоа. Пример, нај, ако, илустративно да види, во Америка ти ако сакаш да подиш на гости кај некој, мора да купиш јадење. Од ќе подиш, си товариш, треба пиво, вино, ракија. И мене тоа многу ми беше чудно прво време, реков, овие се ненормални, значи, како јадење се... Ако ќе видиш дека една држава е богата и напредна, значи тие не се будали, нешто има тука. Да. Не може богат да биде будал. Најверојатно функционира нешто тоа. Има, што ќе биде ова? И го прашувам мене на американец, добро, како ви ова јадење носите во дома, идите кај мене? Така. Па вика, како? Вика, ти имам чудем на гостот, кај на ти дали си спремал дома? Така. Ти се јавувам дека сакам да дојдам, дојди. Да, да. Ти кај дошла да доптаретувам сега ти да трчаш, по да купуваш ова, да вака си носам јас. Така. И тоа е тотално исправно, многу исправно. Че дојди кај нас тако, и да доста работи да кај. Еве дојде и Фрај и Блек Фрајдеј кај нас. Така, а, да, Америка сега е тоа. Оу, Америка не знам од кога. Сам овде што ја мислам дека приметувам е во овој, ако цената била пример сега да речеме на фрижидер, да речеме, бела техника, така. Била 100 евра, да речеме. Така. И овие пишуваат дека била 200 евра намалува на 120, се поскапо испоѓа. Не поевтино. Така, така, кај нас. А во Америка е друго, стварно Black Friday е стварно. Има, и погинува и луѓето им се, многу се чека за бајат. Да, да, да. Има да, загинато да, луѓе во тој. Ама вистина фрижидер ако бил 100 евра, сега е 30 или 50. А овде ти поставуваат цена гледам дека е 150, бил 100. Така. Сега го намалиме на 120, практично 20 долари е поскап. Така, кај нас не дека се баш вистински тие попусти, да. Значи, тоа има и... тука некоја верзија што не е во ред. Така, сите тоа го коментираат дека... Во Америка ретко човек да не научи ја да не фрламе джубре, не научи ја да не лажиме, не научи ја да не крадиме. Така. Тоа автоматски тоа. Али сета работа е од закона, ништо друго. Така. Како што кажавте на почетокот, доколку би имало ригорозни казни кои што не би се... Гарант. Е, често че слушам на телевизија, немаме култура во Македонија. Како немаме? Како во Америка има одма? Да. Ни на школу пошло, ни ништо човек. Така. Па има еден град во Нью-Джерси, Гарфилд, што има многу македонци, околу 2000-3000. Така. Па три години добиваше за најчист град, а македонци живеат. А македонци живеат таму. Што треба да објаснам се уште? Факт е тоа. Само не може 50 долари прва казна. Така. Ако возилото во среда се чисти улицата, има знак дека во среда ќе брови возило се чисти. Така.
Pajak nema, redko možda vidiš pajak. Taka pajak služba. Ide ona komunalna policija, se parkira, samo ti pušta na brisaču lifće, odi pa ti ne plati go, pa da vidiš što se desi. Da vidiš. Znači, da li će ti odgovara na toj način ili ne. Prašenje kultura, ne nikada u svijetu. Pogotovo Singapur, ja sam bil. Singapur je nešto ono čudo. Imaš jedna situacija, naš čovjek, ja ne bih sa nego, normalno nekada ne bih, mi kažuvaše da zvakal mastika, to je ljubav park ima u Singapur, ne sam vidiš da frli. I svega, da ne frla mastikata, nazve mi je stavio pod list nekoj, ne znam. A van kamera to go fati ili ja dolari go kapla. Znači, nema... Nema prostor kako da go prekrši zakonat. Droga da te fata u Singapur na granicu, to zabore poče se. Zato im poželujem na mnogo ljudi da kao da Singapur nikako da ne nosa kufer dolu. U ti se prada mnogo raboti. Samo s osebe možda nosiš. Da, račan bagaž. A dolu nema da bo, ono da se, u ti imaš sve i sve što može nekoj da ti podmetne i ne možeš da se opravdaš. Tako, nema način na koji. Zato je jedni opata ko da mislim ponovo, pa već nema kufer. Tako. Samo s osebe. Za svoja sigurnost. Koji drugi mjesta gi imate posjetano? Ги спомнавте Сингапур, Коста Рика, Дубај, како што... Ами, много, ти кажа право пример, јас се баш изведо, сум бил пример Куба, Австралија, Хавај, Канада, Јапан, Африка сега бев пред три месеци во Кейптаун, бе на свадба, една наша скопјанка, пријателка, се омажи во Кейптаун. Тоа е холајджанец практично, од Кейптаун е поготово холајджански. Така. 17 sati ima, ne 18 leto od New York do Cape Town. I nije naviknati na ona Amerika, koja će spomniš Afrika, siromaštije znajme samo kako. Tako, Kenija, da. Što je primi i drugi. Ali Južna i Afrikanska republika dole, nešto je nevjerovatno nešto. Ja sam se iznenadio. Cape Town je grad na gradovite, nevjerovatno nešto. Prekras, tako. Stvarno preuvo nešto. Nije ti naviknati da na Afrika misliš... Da, asocira na siromaštije. Kada sletam nebo Cape Town, mjesto položba nevidena, mnogo nešto, na okean se nauđa, gore planina je. Prekrasno nešto, prekrasno. Afrika mjesto pečatak. I mnogo ima vina, mislim se proizvodova grozije. Svatba tako što je pravljena u hotelu, tamo beše u vinar... Ako vinarija? U vinarija se ti beše neinteresno i tamo je nekog pesnja od tajemne makedanski isto. Tako. И со нефти се спријатели нешто многу луѓе од Африка и така. Мислам многу ме бенде. Прекрасен впечаток ви оставила и Африка. Хавај, Хавај исто е многу интересно. Пример Хавај. Јас другиот ден кога појдов не, барав лото да купам, нема лото. Нема забранета е коцка, не сум го знаел. Да. А на улица ако скоро никој не свири, на сирена не свири, тоа е интересно што е. Како и Хавај и Јапан едино можеш само да ги види, не можеш да се опишат тие двете. Морав да се таму. Кога си идев во Осло, во Норвешка, бе во Данска, бе во Шведска, а слетав во Рейкавик, тоа е во Исланд. Да, Рейкавик. И неколку пати сум бил таму, имам пријатели, другари. На вратачање летово, она навика, знаеш, швика прилепчаник да исечеш храстата. Така е. Немаше да одиме, можеме мери, па бевне во Кипар. И Кипар е... Кипар е, ме бенди свишто многу, многу во место. Така. Там запозна пријатели, мој еден пријател од Прилеп свири на базука, па со него. Злате, да го поздравам ако ме гледа. Поздрав и од нас до Злате. Е, Злате, одличен свири там со базуки, пријател на Цеца Величковиќ. Тука и таа има блиску резиденција до него. Така. Така. Шетањето, ја мислам дека затоа ми препорачувам на сите луѓе. Него немато богатство е шетањето. Нешто што останува. Да. Така. Јас си правев и кујчи, и базенти, и не знам вакви, не знам такви. Сета работа, кој ќе се појдам со мнучина да се видам, може да му кажем само, баш не му е ни гален, ни за кој ќе, само да му кажеш како да е во Австралија, како да е во Канада, како да е така. Сега на одене одам во Нью-Йорк, Нью-Джерси и Торонто имам пријател, в Торонто одам во Мајами таму, жена ме веќе таму, топло е таму. Така, да. Прекрасно. И тоа е, една работа, луѓето, шетајте, богатството е најголемо во шетањето. Во шетањето и да видите нови работи, нови култури. Да, и многу има, мислам, голема школија, што викаме ние, школа. Така, запознавање на нови култури, нации, луѓе, храна. Промените се, па видите и политичарите одира на тоа. Гледаш, ќе дојде нов политичар, вика промени. Промена, така. Иако тоа душа тоа ништо не се деси со тие промени.
Меѓутоа промените во Меѓутоа кога би биле позитивни, би имало добар исход од тие промени. Промени, а би види Нью Йорк пример, јас живеам скоро 20 години во Нью Џерси, али Нью Йорк и Нью Џерси се една река ке дели Хадсон, така, да. Па може сум бил да напретен, ама сигурно може 200 пати. Така, во Нью Йорк. Така, така. И 300 и 400 да појдеш секој оден е ново нешто, затоа што е стварно тоа 10 милиони туристи во денов влегуваа во Нью Йорк, така да. Значи секоја промена е вреди. Така, Австралија е исто 4 месеци чудо, само не појдеме во Перт. Интересно е Австралија пример кој појдов. Географија не е многу лош, меѓутоа вика ќе одам викам во Аделаид, вика ау, таму на јуке ќе иземниш. Како бе? На јук ќе иземниш, овој не овој, рекол се. Дарвин вика оди нагоре, Бризбан таму од Сиднеј нагоре потопло е. Како бе, рекол во вас? Зедов тоа глобус и стварно гледам екваторот каква разлика има на климатски промени. Да, прво него стварно беше чудно. Да. На јук ќе иземниш, на север ќе се стоплиш, Господе злат. И така ти викам тие работи. Така, кој ќе направиме вкупен, мислам, исцело на вашата личност, на све, вие сте еден човек кој сака да шета, кој ужива во животот. Да, најмногу друштво, пријатели, во ресторан да се поседиш малку, да прошеташ во парк и одам на риби некој што пријатели. Така, дружба, пење. Да, оф, тоа веќе немаме застанато. Дружба, пење, шеги, све што да, го прави човекот. Да, па сега затоа и останав жена ми за мене, останав за тие колени на свини, така. Домашно вино, лукче, кромиче, малку домашна ракија. Овие празниците, Петкоден, Митроен, така. Ги немав зафатено долго време и ми како да ми фалеа, знаеш. Сега ми е криво што не падна снег, чекав снег да падне. Немам видео надам нама. Може ќе падне утре до вечер. Може би, може би. Да. Така застуде деновиве, така да може да, да очекуваме. Да, тоа ќе биде добро. Некој снег. Господине Пеце, дали би сакале уште нешто да им кажете на нашите гледачи, да им се обратите? Нема, ако некој сака да дојде во Америка, нека повели во Флорида, ќе ме најде во секое време, нека праша кај е од резиденцијата од Трамп, така. Ние сме комши, да не речем уште да си мафнаме со Мелани, вака, со Рак. Така. Да, поздравите. Да, така. Да, поздравим. Така. Иначе, нека се јава. Кај мене во секое време отворена врата, ќе можам да прошетам и до Кивест, до близко до Куба. И последниот збор е, што повеќе по светот, колку што можете повеќе, повеќе најголемото богатство е тоа во живот. Така, јас би сакала и заедно да го поздравиме нашиот директор, господинот Ѓорѓија Ѓорѓ Атанасовски, да, еден голем поздрав да. До него. Да, и сега ние ќе видиме за брзо време и директно така, ќе му пренесам. Да му пренесете и голем поздрав и од нас тука. Исто така голем поздрав и до нашиот продуцент господинот Симе Младеновски. Ао, Симе Младеновски, гледам многу награди добил за оваа емисија. Така. И за најгледана емисија. Лица и дела, така. Така, најгледаната наша емисија. Да, гледаме има Торонто добијано некоја награда. Така. Па најгледана емисија во диаспората. Да, Симе стварно и како човек, аз му се јави на телефон и ми остави добар впечаток. Така. Ќе му кажам и на Ѓорѓ дека нашол една од најубавите водителки, а ве јас да сретнам. Ви благодарам. Да, тоа е вистина и за тоа ќе му се захвалиме и така и ќе го поздравам лично од тебе. Ви благодарам многу. А како подарок од нас и како спомен од нашата емисија, аз би сакала да ви ги подарам овие две книги. Благодарам. Ќе си ги разгледате. Благодарам. Па се надевам дека во некој од наредни прилики пак ќе се сретнеме и ќе се проблем. Видиме. Ништо, ако помените на кај Америка, јавете се. Ви благодарам. И ќе ви направиме една добра шетна, тоа е тоа. Така. А вам, драги гледачи, ви закажувам средба во наредната емисија. Се гледаме.